Погледате на новото издание на регионалните вести. Луѓе од околните села ги берат костените на жителите на село Варвара. Полни трактори, комбиња и автомобили секојдневно слегуваат низ селото, а на откупни пунктови костените се продаваат по цена од 40 денари за килограм. Тогаш кога природата не повикува да избереме од богатата есенска понуда на разни плодови, човечкиот фактор задоволството го претвора во разочарување. Во екот на сезоната на питоми костени, село Варвара изобилува со оваа овошка. Но наместо да ја собираат жителите на селото и собствениците на имотите каде што расте истата, наместо нив тоа го прават луѓе од околните села. Полни трактори, комбиња и автомобили секојдневно слегуваат надолу. Нашите дрвја се набрани, а визбите празни. Некој друг се офајдува од бербата. Разочарани соговорници говорат пред камерите. Вназад неколку години ми не можемо зрно да земемо там. Значи ти и чоти не си он дошла да беш што да преш, да се тепаш. Викаш на дете, но помери се, ова е наше. Имаш надолу бери, има овај од црквени личи виса бери. Али не пушти ме да набере. Еве, јас сум дошла денеска без кошнање. А он носи вреча. Што да му праеш да се тепаш? Не можеш, и дојдовме дома и готово. И еве се поручек време, убаво дидеш да набереш, па ќе продадеш на внуджина, ќе купиш, има студенти, ти треба, мали са пензии. А ова е го катастрофа. Луѓето кои потекнуваат од Варвара не паметат вакви масовни берења на нивните плодови. Велат, ова е вистински криминал. Некогаш било срамно да се види човек како влегува и го бере туѓиот имот. Сега самите берачи се посилни од собствениците. Го собира твојот имот и што ќе правиш ти? Кај ќе ти оземе човек твоето? Има неколку години, ја кога сум видела дека со вреќе. Тоа за јадење, ова е овоше, да кажемо се овоше. За јадење па ќе дојдете, ќе набере, па и ако треба да му дадеш едно торбиче, така? Али сега жена, деца има, она остаила дома деца и дошла да бере коштане од туѓ. Тоа е све варварски имот. Еве, нека вида катастар. Нека вида цело ова село што има и што са отиднати луѓе, таа шума е све варварска. Нема друго ништо. И никој не брал. Секој смо брали своја, а сега, како кој бере, бере. Али ја не берем туѓе. Имам од свекор, имам од татко ми, идем берем и ова. И толку можем да берем, ама ова сега не. Овие три дена ми е кошта, не можемо да земемо. Не може. Го остави вречата пуна, јас со торбе празни, он вреча пуна и иде ќерка, ли што му беше, уште пола вреча коштани. Неофицијално извори говорат дека на откупни пунктови костените се продаваат по цена од 40 денари за килограм. Кадровски промени во секторот за внатрешни работи Тетово. Тетовските полицајци ќе ги раководи нов началник. Невери Шабани е новиот началник на СВР Тетово, до сегашниот Фаредин Зенуни, замена на друга должност во Министерството за внатрешни работи. Кадровски промени се извршени во други сектори во Тетовската полиција. Началник на одделението за криминалистичка полиција е Берат Мустафи, кој ново место го замени Муазам Халили. Нов командир на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај е Тетово Атанас Бекјарски, додека негов заменик е Бесир Кемили, а замени командир на полициската станица Тетово Ацо Милошевски. Старо нов началник на одделението за полиција е Сашо Трајчевски, а на одделението на криминалистичко-разузнавачка анализа Сонја Николовска. Околу 400 средношколци од социјални семејства во Гостивар досега се пријавени за користење на паричен надоместок. Тие ќе добиваат по 12.000 денари годишно како помош во школувањето, под услов да бидат редовни во наставата. Пријавувањето продолжува до 31 март. Расте интересот кај социјалните семејства за користење на паричен надоместок за своите деца средношколци. За само еден месец од оваа учебна година во Центарот за социјална работа во Гостивар пристигнати се скоро 400 пријави. Лани за целата учебна година ваков надоместок користеа 680 средношколци. Заклучно до денес во Центарот за социјална работа Гостивар поднесени се вкупно 392 барања за остварување на условно паричниот надоместок за средно образование. Годишно
за едно вакво семејство, за еден ученик, се исплаќа по 12.000 денари, со тоа што исплатата е поделена на 4 квартали од по 3.000 денари. Рокот на аплицирање е до 31. март и можам да кажам дека оваа година интересот за овој проект е нешто повисок од изминативе години. Лани, например, имаше околу 680 апликации до 31. март. Право да ги добијат средношколските субвенции имаат семејства кои се приматели на социјална помош, но не земаат детски додаток. Како што објасни Симовски, со оваа мерка се стимулира редовноста на учениците во училиште, затоа што само оние кои редовно следат настава може да го земаат надоместокот. Доколку се регистрираат почести одсуства, правото се губи. Програмата, односно условниот паричен надоместок, може да се користи се додека е редовен ученик, значи во годината за која поднесува барање, и ако присуствува на најмалку 85% од вкупниот број на реализирани часови. Ова е со цел за да се стимулира редовноста на учениците во средно образование кои се корисници на правото на социјална парична помош. Министерството за труд и социјала ја реализира програмата за условен паричен надоместок 6-та година поред. За овој проект досега биле издвоени 5,8 милиони евра за над 41.000 деца во земјава. Казни за непочитување на законот издал Државниот пазарен инспекторат во Гостивар и во Тетово при извршените контроли изминатиот период. Изречени се мирки и наплатени глоби и во неколку други градови. Издадени и наплатени платни налози, како и изведени едукации, ова се мерките кои ги спровел Државниот пазарен инспекторат во Гостивар и Тетово при извршените контроли изминатиот период. Според последните два извештаи на Државниот пазарен инспекторат, во Гостивар биле издадени 11 платни налози во износ од 2200 евра. Во Гостивар биле наплатени и два платни налози во износ од 500 евра, а изведени биле и три едукации. Што се однесува за Тетово, издадено едно решение за забрана за работа во време траење од 30 дена. Издадена е една едукација како и една покана за порамнување во вкупен износ од 24.600 денари. Инаку, според последниот извештај кој се однесува за периодот од 28.9. до 2.10.2015 година, од страна на Државниот пазарен инспекторат извршени се вкупно 574 надзорни контроли, од кои кај 273 субјекти е извршена контрола според Законот за трговија, кај 72 субјекти според Законот за угостителска дејност, според Законот за метрологија кај 20 субјекти, според Законот за занетчиска дејност, кај 59 субјекти, според Законот за заштита од пушење, кај 36 субјекти, според Законот за заштита на потрошувачите, кај 81 субјект, по Законот за трговски друштва, кај 15 субјекти, по Законот за акцизи, кај 2 субјекти, и по Законот за пакување и отпад од пакување, кај 2 субјекти, по Законот за градежни производи, кај 1 субјект, по Законот за работни односи, кај 3 субјекти, Законот за ДПИ кај 1 субјект и Законот за туристичка дејност кај 7 субјекти. Освен во Гостивар и во Тетово, од страна на Државниот пазарен инспекторат, при контролите извршени во периодот од 21.9. до 25.9. и од 28.9. до 2.10. изречени се мерки и наплатени глоби и во Охрид, Битола и Струмица. Утре е последниот ден во кој невработените лица можат да се пријават за добивање поволен кредит за отворање собствен бизнес. Утре истекува и рокот за апликација на малите и средни предпријатија за добивање на кредит за нови вработувања. Јавниот оглас за пријавување на невработени лица и лица до 29 годишна возраст за добивање поволен кредит за отворање собствен бизнес истекува утре. Заклучно со утрешниот ден, сите заинтересирани активни баратели на работа без оглед на времетраењето на невработеноста треба да достават барање до Центарот за вработување Тетово. За дејности од помал обем, барателот може да добие по 3.000 евра за секој работно место, при што ќе се финансираат проекти со најмногу до 3 работни места. За дејности од поголем обем, за кредито барателот следуваат 5.000 евра, а по 3.000 евра за секој работно место, при што ќе се финансираат проекти со најмногу до 5 работни места.
Доколку кредитобарателот е лице по 29 годишна возраст, му следуваат 7000 евра, а по 4000 евра за секое работно место, при што ќе се финансираат проекти со најмногу до 5 работни места. Рокот на враќање на средствата е 3 години со вклучен грејс период од 1 година, односно 5 години со вклучен грејс период од 1 година. Доколку кредитобарателот е лице по 29 годишна возраст, рокот за враќање на средствата е 7 години со вклучен грејс период од 1,5 година. Каматната стапка и во двата случаеви е 1% на годишно ниво. Собственото учество на кандидатот е 25% од износот на бараниот кредит во вид на опрема или пари. Кандидатот треба да достави и гаранција за поврат на средствата со хипотека во износ од 1:1 од одобрениот износ. Лицата невработени по основ на технолошки вишок, стечај или ликвидација или се невработени повеќе од 3 години имаат право на дополнителни стимулативни средства од 1000 евра. Утре истекува и рокот за апликација на малите и средни предпријатија за добивање на кредит за нови вработувања. Пријава може да достави правен субјект кој е регистриран најмалку 1 година и кој има најмалку 1 вработено лице минимум 3 месеци пред денот на објавување на јавниот оглас и кој е воедно не го намалил бројот на вработените во последните 6 месеци. Барателот може да добие по 3000 евра за секое работно место, при што ќе се финансираат проекти со најмногу до 3 работни места и ќе има обврска да го задржи вработениот 36 месеци во работен однос. Рокот на враќање на средствата е 2 години со вклучен грејс период од 1 година и каматна стапка од 1% на годишно ниво. Центарот за култура од Тетово ќе биде домаќин на 19-тата меѓународна поетска манифестација Денови на Наим, која ќе се одржи од 15 до 18 октомври. Годишен лауреат на манифестацијата е поетот Басри Чаприќи од Албанија. Од 15 до 18 октомври во Тетово ќе се одржи 19-тото издание на меѓународниот поетски фестивал Денови на Наим. Отварањето на фестивалот е закажано за четврток во 19 часот и 30 минути пред Центарот за култура Илјо Антески Смок и по полагањето на цвеќе пред споменикот на Наим Фрашери. Во фоајето ќе биде отворена изложбата на косовскиот сликар Уран Лимани. Во големата сала ќе се одржи свеченото отворање и доделување на наградата годинешниот лауреат на албанскиот поет Басри Чаприќи. Во петок ќе се одржи поетско читање во Арабат и Баба Тече, а во сабота ќе бидат промовирани 3 книги. Ќе бидат доделени другите награди на фестивалот и потоа манифестацијата ќе биде свечено затворена. Инаку на годинешното издание на меѓународната поетска манифестација Денови на Наим, своето учество го најавиле 36 учесници од Македонија и од други 17 земји. Три возила учествувале во тешката сообраќајна несреќа што утрово се случила на регионалниот пат Кичево-Осломе кај селото Мамудовци. 18 лица се повредени, од кои 6 мина се со тешки повреди, а во судирот меѓу две патнички комбиња и едно товарно возило. Три лица поради сериозните повреди биле пренесени во ургентниот центар во Скопје. Полицијата информира дека сообраќајката се случила кога едно од комбињата почнало да го претекнува другото комбе, при што дошло до директен судир со товарното возило кое доаѓало од спротивен правец. Комбето кое било претекнувано излетало од патот, а другото удрило во бетонски столб. Повеќе мина од повредените биле работници кои оделе на работа во рек Осломеј. Неподнослив мирис и остатоци од автомобили на улицата Пионерска во Куманово се уште стојат трагите од синоќешното дивење на кумановскиот пироман кој успеал да запали 11 автомобили. Густ чат и пламени јазици на полноќ се појавиле во тесниот сокак, за малку ќе ја зафатели и околната зграда, велат вознемирените граѓани. 40 годишен кумановец го признал делото, но не ги открил намерите. Под дејство на алкохол и со запалка во раците го започнал походот низ градот. Собствениците на изгорените автомобили не се познавале меѓусебно, ниту пак го познавале лицето кое им ги запалило автомобилите. На полицијата е веќе познат и порано вршил кривични дела. Градските власти уверуваат дека овој случај нема никаква позадина и не е загрозена безбедноста на граѓаните.
Косовската полиција соопшти дека 15 полицајци и еден цивил биле ранети за време на синочешниот протест на опозицијското движење самоопределување организиран после приведувањето на пратеникот Албин Курти, пренесува американските медиуми. Портпаролот на полицијата Баки Келани информира дека Курти бил однесен во полициската станица на распит во врска со неговото минато неделно непримерно однесување кога фарли солзавец во парламентот и со тоа го предизвика итното евакуирање на пратениците. Неговата постапка беше израз на протест против спогодбата постигната со Србија под агенда на Европската унија, што на етничкото српско малцинство во Косово му дава поголеми надлежности во локалната власт. Келани изјави дека Курти бил ослободен по полноќ, а 9 учесници во протестот биле уапсени. Турција има список на осомничени лица кои би можеле да извршат самоубиствени напади, но не може да бидат преземени предвремени правни действија, изјави турскиот премиер Ахмет Давутоглу за турската новинска агенција Анадолија. Тој посочи дека не можат да бидат преземени никакви действија против осомничените бомбаши самоубијци пред да извршат напад. Давутоглу посочи дека е утврдено како извршителите на двојниот напад во Анкара, при што загинаа 97 лица, а 140 беа повредени, пристигнале во Турција. Во Анкара околу 200 студенти се собраа во Анкарскиот универзитет да им оддадат почит на жртвите од саботниот напад. Тројца израелци се убиени, а 19 се повредени во два напади извршени од палестинци денеска во Јерусалим. Двајцата сторители на првиот напад се убиени. Тие отвориле оган и нападнале со нож група израелци во автобус, при што се повредени најмалку 16 патници, меѓу кои 6 мина потешко. Нападачите биле застрелани од полицијата. Во вториот напад маж удрил со автомобил во автобуска станица, пошто излегол и со нож нападнал случајни минувачи, повредувајќи најмалку 3 лица. Предходно утринава палестинец со нож нападна израелец во близина на автобуската станица во градот Раана, северно од Тел-Авив. За сега нема информации за неговата здравствена состојба. Нападачот, 22-годишен палестинец, бил совладан од локални минувачи и пренесен во болница со тешки повреди. Меѓународните истражители го донесоа заклучокот дека малезискиот авион кој се срушил во јули 2014 година бил срушен од ракета земја-воздух од типот Бук. Ракетата била испалена во зоната на истокот од Украина под контрола на проруските сепаратисти. Ова го пренесе холандскиот весник Волкскрант, повикувајќи се на три извори. Денеска холандската канцеларија за безбедност, која е координатор на меѓународната истрага, треба да го објави извештајот. Боингот 777 на авиокомпанијата Malaysia Airlines се обраќаше на линијата Амстердам-Куала Лумпур и беше срушен на 17 јули 2014 година на истокот од Украина, зона каде се водеа судири помеѓу проруските сепаратисти и владините сили. Официјалната иранска новинска агенција ИРНА објави дека иранскиот парламент и даде поддршка на владата за спроведување на нуклеарен договор со светските сили. Сепак, во донесувањето на законот за поддршка на договорот, иранските законодавци додале дека меѓународните инспектори ќе треба да имаат само ограничен пристап до иранските воени локалитети. Според договорот, санкциите против Иран постепено ќе бидат укинати во замена за тоа што Техеран ќе ги ограничи своите нуклеарни активности. Времето денес беше сончево со мала до умерена облачност, дуваше слаб ветер од променлив правец. Утринските температури се движеа од 9 до 13, а дневните од 14 до 20 степени. Според Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија, утре не очекува слично време на денешното. Сончево со умерена облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Утринските температури ќе се движат од 10 до 14, а дневните од 15 до 21 степен Целзиусов. Тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на регионалните вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.